втората тема за која што сакам да зборувам, а тоа е катастрофалната состојба во електроенергетскиот сектор во Македонија. Нешто за што зборувавме овдека во неколку наврати во Битола. И најавата од менеджментот и раководството не само во РЕК Битола, туку и во поранешно Елен, денешно ЕСМ, дека без никаков критериум, без никаква методологија, предпоставувам тоа ќе биде уште еден партиски реваншизам на Васко Ковачевски и групата околу него, кон политичките неистомисленици според нив, да бркаат луѓе, да ги праќаат на принуден одмор, затоа што тие не успеале добро да го менеджираат комбинатот, односно да постојат основани сомневања дека се злоупотребуваат јавните набавки и на тој начин владе криминал и корупција во самото поранешно Елем, а денешно ЕСМ. Овие основани сомневања, во низа наврати ги презентиравме во јавноста. Сакам и сега овде пред РЕК Битола да бидам јасен и концизен и да упатам две пораки. Првата порака е до вработените во поранешно Елем, денешно ЕСМ, дека идната влада предводена од ВМРО ДПМНЕ нема намера да го затвора РЕК Битола, туку напротив да вложува во негова модернизација и подобрување на еколошките перформанси кога станува збор за заштитата на животната средина и почистиот воздух. Така што нема да има партиски подобни или неподобни, туку ќе има работници кои што си ја вршат работата и работници кои што не си ја вршат работата, да бидат сигурни, безбедни тие и нивните семејства дека идната влада на ВМРО ДПМНЕ нема намера кон никого да се реваншира и никого да брка од комбинатот, туку планира профитабилно да го води исто така како што го остави во 2017 година со милиарда и пол денари депозити, со повеќе од 350 милиони денари на сметката, со нула долгови комбинат кој што во тоа време произведуваше, а за жал сега се послабо произведе, односно речисич. И втората работа е до раководството на РЕК Битола и на поранешно Елем, денешно ЕСМ. За ова што го правите, ќе има одговорност. Следната влада, предводена од ВМРО ДПМНЕ, ќе бара одговорност за ова што го правите изминативе 4 години, а посебно што сега се играте со човечки судбини, со човечки животи, во очи големите христијански празници, како што се Божик и Банник, да луѓето, семејствата, стрепат и се плашат дали на својата трпеза ќе имаат достоинствена трпеза или нема да има достоинствена трпеза, и тоа е резултат на лошото менеджирање, односно основаните сомнежи кои што постојат за криминалот кој што се случува во поранешно Елем, а денешно ЕСМ. Би сакал да бидам јасен и прецизен и ќе повторам. Идната влада предводена од ВМРО ДПМНЕ нема намера да го стави катанецот во РЕК Битола, напротив, има намера да вложи многу пари во негова модернизација и подобрување на еколошките перформанси на самиот комбинат. Секое место, секоја човечка судбина, секој човечки живот за нас е многу важен и ние ќе се бориме за секое едно работно место.